Од денеска попладне до вторник, под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса ќе преовладува променливо облачно време, на места со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Локално се очекуваат повремени краткотрајни поројни врнежи од дожд, на места во вид на невреме, придружувани со засилен ветер и појава на град. Вака информираат од Управата за хидрометеоролошки работи. До крајот на денот времето во југоисточниот дел од земјата ќе се задржи сончево со мала до умерена облачност. Ќе дува и умерен ветер од јужен правец. Максималната температура во Струмица денес се очекува да достигне до 37 степени, а повисока ќе биде во Гевгелија и Демир Капија до 38 степени. Во текот на деновите од викендот ќе потпаднеме под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса, така што до вторник времето ќе биде променливо облачно со пороен дожд и грмежи. Локално ќе има поинтензивни процеси во форма на невреме со пообилен пороен дожд, електрични празнења, силен ветер и услови за појава на град. Меѓутоа, повеќе услови за нестабилност овие денови има во западните и северните делови од земјата. Температурата ќе биде во постепено опаѓање. Управата за хидрометеоролошки работи предупредува на претпазливо движење покрај помалите реки и суводолиците во наредните денови, особено за време на попладневните часови.